Поречие е интересен и атрактивен планински регион во Западна Македонија, што го населуваат над 50-тина села. Опкружени со високи планини, поречките села се распостлале по течението на реката Треска, па по се изгледа дека и самото име е дојдено оттаму. Инаку, оваа област зафаќа огромен простор, од кој половината се шуми, а остатокот ниви, ливади и пасишта. По својата географска конфигурација некако е изолиран и отцепен од другите региони и едноставно оставен и недоволно поврзан со светот, живее сам со себе, подалеку од цивилизацијата. 50-тината села како орловски гнезда, што се разместени од двете страни по течението на Треска, го живеат животот на доцниот среден век, опстојувајќи на ветрометот на политичките собитија што овде во минатото, па и денес, имаат уплив во размислата на овие чесни и сѐ уште по многу нешта незагадени горштаци. Како регион, како селски населби, датираат многу одамна, за што зборуваат археолошките остатоци што ги има по секое ритче и планина, но особено се присутни имињата на селата и населението во периодот на турското владеение во Македонија. Селските населби, според оддалеченоста од реката Треска, поделени се на Горно и Долно Поречие. Во минатото овој регион бил поврзан со неколку комуникации кои му овозможувале допир со светот, за разлика од денес, кога единствениот пат е преку Македонски Брод, оддалечен од Скопје 240 километри. Денеска е Петровден. Се собрале сите народ, дошле, играат, пеат, се веселат. Утре сите си заминуваат. И куќите ќе си заклучат и нема никој, овде останале по двајца старци. Така живеат, со маки. До пред војната, Поречието беше весел крај, каде што острите звуци на зурлата и тапанот, проткаени со милозвуците на гајдата, ја параа шумовитата поречка клисура, исполнувајќи го просторот и давајќи му некоја живост. Денес, ако случајно намирник залута да набере некој благодет од природата, било тоа да се лековити тревки, печурки или пак да види како изгледа еж, желка или змија, ќе добие чувство на испустеност, на зачмаеност, една монотонија што убива, распаднати куќи, села без детски џагор, отворени и докопани прозорци, иструлени порти, сето налик на поминат тајфун, на една фурија која зад себе оставила трајни и неизлечиви последици. Тоа е таа слика што останува впечатлива и неизбришлива. Слика која човека го наведува на размислата дали овој крај воопшто некогаш постоел и живеел, каде е тој народ, каде се тие деца, таа прекрасна младина, каде е живоста и што се случи со ова население, со овие села, со илјадниците грла крупен и ситен добиток. Ладана имаме шест деца. Од шест деца сите разотидоа по градишта, по села, подалечни, кај што можеа парче леб да заработат. Останале уште ја и бабата овде да ја чуваме оваа наша касарна. Се мачеле на коже, праеле, ама мислејќи децата тука ќе ни останат да живеат. Ама тие не остана ниедно, ја и неа уште сме овде. Ме заболеа едно време мене заби, не можев да појда на Забар, Брод далеку е, превоз немаме никаков, па мораше овде да молам луѓе ја да ми ги ваѓаат забите со коњски клешти. Дали природата е виновна за сѐ во ова, или пак човекот со својот неразум за овој денешен пустеж? Токму овие беа и првичните размисли на новинарите Мишо Нетков и Мето Петровски, што ги наведоа да завлезат малку подлабоко во Поречието, со цел да направат едно видување на поречкиот човек, на поречкото село, да го почувствуваат воздухот што го опкружува Поречанецот, да проговорат нешто повеќе за сѐ она што со децении се наталожило како скрама во душата на овој гостопримлив и мирољубив човек од Поречија, со стално место на живеење во македонскиот дел од Пеколот. Јас сум Гаврил Сидоровски, работам во Шумско стопанство Македонски Брод 22 години, секач. Тука живеам во село Битово, ама под тешки услови. Пре свега може подобро се живее, само пречка е овде за нашето село патот, превозот, автобусот е удален од нас многу и тоа не слабо никој не превзема мерки за нас. Патуваме и патувале и досега и отсега патуваме по 4 сати ноќе пешачиме до автобусот до село Самоков, па да стигнеме на автобус. И во 1 ноќеска мора да станеме, па да одиме ноќе. И додека ќе појавиме во Брод, таму ако свршиме работа, свршиме. Ако не, ако дојдеме на вечерта, кога се вратиме во Самоков, па 4 сати треба да идеме од Самоков до Битово овдека. И другиот ден да бркаме работа. Пред неколку години, кога се направи асфалтот до Растеш и се пушти автобус да иде до Растеш. И народот одма доби олеснение. Автобусот доаѓаше во 11 сатот и се враќаше назад за Кичево. Не оди, не една година работи, автобусот се престане и народот па остана одсечен од таа линија. Пречката што е, дали од општината што не презема мерки, дали од претпријатието, и така па народот си е одсечен од све, од автобус. Единственото урбано парче земја во Поречијата е населба Самоков, која сѐ уште опстојува на ветриштата. Самоков, таа древна населба, постапно добива физиономија на градска средина, наликувајќи на убаво издекорирана урбана мини населба. Тука, благодарение на фабриката Сувенирка, се чувствува некоја живост и раздвиженост, за разлика од замреноста и патетиката, што е одлика на рустикалниот средновековен начин на живот во Поречката клисура, каде што одамна згаснал животот. појдеме од анализата на фактот дека селото, поточно моќта на селата, го означува на некој начин и карактерот и моќта на државата, иако на некој начин исто така се простудира аксиомата дека комуникацијата е основна вредност што овозможува витален живот на еден граѓанин на една држава, што му нуди сигурност и гаранција за еден мирен и спокоен живот, а истовремено го легитимира неговото достоинство, почит и интегритет, преку оваа наша репортажа ќе може да се насети колку се водело грижа за овој човек, колку државата го осмислила и организирала, го водела овој крај. И дали денеска во својата политичка размисла ова население е некаде стационирано или не. Ова нека биде приказна и за сите нив, и за сите оние кои што ќе се препознаат со Поречието, со човекот заборавен, евидентиран само во пореските тефтери. За овој атрактивен, толку далечен и сепак близок крај, досега непрепознатлив за медиумските пера, може да се зборува со денови, да се пишуваат книги, драми и да се отсликуваат стотици судбини. Поречието, поточно неговото отсликување, ќе го сториме преку селото Битово, оддалечено 12 километри од Самоков, најголема селска населба. Тоа е крајно село во Горно Поречие, во кое живеат уште дваесетина семејства. На Петровденските празници годинава, за првпат по 50 години се собра и старо и младо, со цел да се видат, да си поприкажат и да размислат што потаму ќе сторат со своите куќи, ливади, ниви и кории, дали ќе ги остават на забот на времето или пак ќе превземат нешто со цел да го ревитализираат нивното старо напуштено огниште. Порано во бившата Југославија постојаа овде селани домаќинства околу 40-50. Тие се занимаваа со сточарство, земјоделство и боќарство. Тие луѓе беа овде многу мажни. Пазарот беше многу удален, Гостивар. Од Брод се наоѓаме ние многу далеку, 9 сати. Кој ден денеска до Самоков пешачиме по 3 сати. Нашиве луѓе овде дури беа целокупно, дури не стана емиграција, дури не заминаа во странство и да се запослат погоре подолу, многу патеа маки. Многу беше тежок животот. Нашите луѓе од шумскиот пат Пеклишта до село Битово го праеа ручно патот, за да може некои луѓе да се пребацат вака со некое возило. А и ден денес имаме пат до Растеш и патуваме пешки до село Самоков 3 сати. За нас не презема никакви мерки никој. Било нашата месна заедница овде, или по другите села, било општината, посланиците, претседниците, никој не дошол да прогледа по селава како живеат овие луѓе, со што се занимаваа. Нашиот народни пратеник што е гласан оваа година, си направил пат и си организирал да прави пат во село Крапа. А овдека не иде да го видиме. А тој е исто и директор во Шумсково. Шумите ги користат минимално. За нас ништо не останува. И меѓите наши ми ги зеле, ги користат и ние не си плаќаме. Иако имаме своја шума. Ова шума што ја гледате, на жалост, не е во сопственост на нашето село и така што е таа во сопственост од 1834 година. Ние имаме за оваа шума купено, тапија имаме од 1834 година, купено од турските власти. Така што после војната, оваа шума без да се праша селото, населението на овој народ е одземена и е во властите на Шумското стопанство во Брод, односно на државата. Со тоа е селото осиромашено и опустошено. Значи, најголемата егзистенција на овој народ била некогашната шума, пасиштата, сточарството и други некои гранки кои што се бавеле. Но, со пропаѓањето на Југославија, созреа условите, можностите да она што некогаш селото го имало и го сторило, да покушаме поново да го вратиме во своите раце. Така што сега веќе влагаме во спор со општината, односно со Шумското стопанство во Брод, со Републиката, и ги користиме сите уставни и правни на легален начин да го повратит имотот што е некогаш беззаконски земен. Тоа е целта на нашиот народ, така со тоа ќе успееме да селово, дел од младината, повратиме, да створиме услов еден за живеење. Самите гледате ова што значи за нашето село. Ова е користено цели 40 години од страна на Шумското стопанство. А замислите дека за целото време во ова место, во ова наше село, не е направена ниту една чешма. Луѓето дури едно дрво не смеа без дозвола да пресечат. Јас се викам Божидар Стојовски, роден сум во ова село, 50-та година, а сега живеам во Тетово, село Бревеница. Неколку 20 години тамо што живеам. Ова село е доживело судбината за оцелување на младиот кадар, највише запослувањето. Народот немал, младиот кадар, нарочито немал кај да се запослува. И морал да бара егзистенција негде ван ова село. Е сега, ова село може да проживее, да проработи уште повише. Ако нашиот македонски парламент, нашата влада, би се помилувала, би отворила некој погон овде, некој мал погон за дрвна индустрија, нарочито овде највише е застапена дрвната индустрија, како што се гледа. Е, тогаш може младиот кадар би се повратил ваму, да проживее тоа село, да проработи према другите села. Да, шумите се овде најзастапени. Може сточарство. Овде пред неколку години имало негде над 3000 овци, имало говеда. Сточарството може да се развие. Зошто, сега, зошто, на пример, шумското како шумско работело толку време, имало овде многу млади што се могло да останат. Зошто во летен период шумското се ангажира што побрзо да извршат експлоатација на шумата до Македонски Брод или до Прилеп, а се могло да се отвори некое мало погонче, мислам, мини погонче во ова село, барем една пилана. И ќе се вработеле повише млади, ќе застанале во ова село. Од патот да се направи со кола, кога ќе дојдеш од Тетово Скопје, кога ќе дојдеш на кола, знаете какви се делови скапи, денеска на пола соловина да пукнет, колку тоа кошта. Ако ќе поправен патот, секој утре ќе дошол кој што иселен и кој што не е иселен од овде ќе дојде да види овај крај, ова милина, ова убавина овде да види. Тоа е народ, не се од овде, ама Виж, и тој, на пример, има овде кај што се останати фамилиарни луѓи, има по пет, шест деца, треба да ги носи за здравство, за едно лекување, за една инекција да носи повише километри, тоа кога ќе се разбере тоа дека додека го однесе тамо, што ќе стане со него? Ако биле патиштата во ред, ако имало некоја амбуланта поблиску, би немало проблеми. Кога сваки, јас прво, најпрво, јас да едно вработување да имам овдека, да има шанса, јас би се повратил во ова село да живеам, комплет, фамилиарно. Школото е проблем во Растеш. Ја каде ќе пратам дете да се школува, да иде тамо 40 километра, тоа мислам не е во ред. Жалосно е природно богатство да се напушти од овде. Поготово за младежта. Ова убавина, ова богатство овде го нема нигде. Одиме по градовите таму, тргаме чадови загушливо. Овде еколошки се Храната малку. Дека е чиста храна. Да видиме, здрава, еколошка, чиста храна. Нема јаболка овде, ова еме што се гледа, не опште прска, никакви препарати не се употребуваат. Сите сме се собрали овде да славаме овие денови, ја прославиме. Денеска е Петровден. Се собрале сите народ, дошле, играат, пеат, се веселат. Сите села се собрале и се веселат. Овие се петровденски средби во село Битово, општина Македонски Брод, кои имаат традиција повеќе векови, но за жал последниве децении од војната наваму, поради миграцијата на селото, беа позанемарени, меѓутоа, последниве години се повеќе омасовуваат и се настојува да се привлече младината, да се покаже родното место на нивните родители и предци и таа традиција да не се заборави. Се собравме на овој светов ден и заедно со сите граѓани на Република Македонија да изразиме протест против Лисабонската декларација и поддршка на македонскиот парламент и македонското раководство за зачувување на името кое го имаме, да. Република Македонија. Јас ви се благодарувам и можам да ви посакам добре дојдовте во нашево село и да ви пожелам се најдобро за овие петровденски средби. Голема слабост постои, голема слабост кај власта. Не ги гледат луѓето, не гледат луѓето кај живеат и како треба да живеат. Значи, ние сме најзабацени села овде, најудалени од општина Македонски Брод и од секаде. А имаме услови да се развие. Прво и прво патот, здравна заштита и ред други работи што се потребни за човек. Ако биле патиштата во ред, ако имало некоја амбуланта поблиску, би немало проблеми. Кога сваки, јас прво, најпрво, јас да едно вработување да имам овдека, да има шанса, јас би се повратил во ова село да живеам. Може подобро да се живее, само пречка е овде за нашето село патот. Сум живеел долго време и сакам да ја обновам оваа куќа овде, да ја направам добро. Е, како сами гледате, малку распадната беше, да ја поправиме, да се обнови. Јас сум сама овде. Децата ми се Гостивар, живеат таму. Ја овдека сум. Е, така е. Од она што имавме можност да го слушнеме и видиме за трите дена престој на петровденските празници во село Битово, во овој прекрасен шумски пејзаж останува еден впечаток кој се таложи во размислата и наведува на заклучокот. Кој се поиграл и сега се поигрува со ова ортодоксно македонско население? Кои се тие небулозни и мистични сили што го сместуваат Поречието во заборавот, бришејќи го од географската карта и од очите на љубопитноста? Зарем 50-годишното омаловажување на поречкиот селанец не е доволен показател за неговата извонредно силна моќ за опстој, гаранција за една лојалност кон дедовото и татковото огниште? Зарем денес, на прагот на 21-виот век, сѐ уште треба да разговараме за патна мрежа, поврзаност, вода и струја? Не можеме ли да смогнеме сили овој прекрасен живописен регион, кој изобилува со невиден природен, негибнат колорит, да го претвориме во рајска градина, да му вдахнеме живот, да му го определиме социолошкото место во современите општествени текови? Да потсетиме повторно на една стара француска поговорка што вели: „Здраво село, силна држава.“ Во спротивно, кои сме ние и по кој пат се движиме? А патот е тука, пред нас. Само 50 километри не делат од природата, од незагаденоста, од невидената и досега за многумина недопирлива убавина. До кога?